Паркингот кај Трговскиот центар во Кочани во саботата беше исполнет со олдтајмери на Volkswagen, главно од моделот Бубачка, чија популярност не престанува и по 80-тина години од започнувањето на нејзиното производство. Изложбата, што по четврти пат се одржа кај нас, собра голем број посетители, посебно влюбеници во автомобилот, што представува своевиден статусен симбол на повеќе генерации возачи. Главни виновници за ова несекојдневно доживување се браќата Александар и Владко Јовановски од Кочани, кои и самите поседуваат бубачка со необичен изглед. Имаме 40 возила, некаде имаме возила од Полска, значи од Србија, Црна Гора, Босна, Република Српска и од Македонија. Кој беше поводот да се организира ова изложба? А ова е веќе четврти собир, значи поред кај нас у Кочани, што го организираме, а тоа е, значи, собир едноставно, тоа се веќе одржува некаде у Србија, значи, можда од 2000-та година е првиот собир. Значи, и се одржува. Значи, тоа е вид на дружење. Има Volkswagen Буба, значи, портокалова, 1970-та е произведена. И ја имам некаде 10 години у моја собственост. Па, љубовта. Љубовта е од татко ми, значи. Значи, он е мајстор за нив и он возил буба и така. Они се многу лесно одржуваат, а не се расипаат. Причина за тоа е пошто она е произведена некогаш, значи е произведена за да се движи во Сибир и во Захара. Значи, оно може да оде на плюс 40, може да оде на плюс и на минус 40. Значи, на неа не е смета. Јовановски со своето возило и самиот учествувал на слични изложби кај нас и во регионот, а најавува дека со ваквите активности ќе проложи во иднина. Следниот собир на љубителите на Volkswagen од Бубачка е во Босна и Херцеговина.